Црната листа на комунизмот, дел од премолчаната историја на македонците, политички досиеа на лица од разни возрасти и професии, револуционери, интелектуалци, лекари, студенти, обични полуписмени селани, лица во поодмината возраст и ученици гимназијалци, затворани, осудувани, прогонувани и стрелани во периодот од 45 до 85 година од македонската комунистичка власт. Преку 60 паноа од денес се представени пред пошироката виничка јавност. Сите овие документи се подготвени со подршка на Министерството за култура на Република Македонија и Државниот архив. Зборуваат за животот и делата на плејада македонци прогонувани, затворени и судени за самостојна Македонија по 44 година, истакна иницијаторот на изложбата градоначалникот Дончев. Што биле за вековната желба на македонскиот народ за самостојна Македонија, сакале Македонија да биде самостојна, меѓутоа биле на еден своевиден голем терор од тогашната комунистичка власт на Југославија и преку разни тортури, прогонувања, судења, дури и убиства на тогашните македонски борци за самостојност. Денес сме сведоци на ваквата историја и сакаме да ја прикажеме на денешниот наш народ кој успеа да добие самостојна држава. За бројот на прогонуваните, затвораните и осудуваните лица со поинакви политички убедувања од постојниот комунистички режим доволно говорат 14.000 политички досиеа што ги водела службата за државна безбедност при МВР и 22.000 затворски досиеа на затворените политички лица во затворот Идризово, или вкупно 36.000 досиеа. Меѓу жртвите и виничанецот Мијалче Ѓоргиев Гаче, чиј син раскажува за репресиите кои со години ги трпела неговата фамилија. Он е затворен в септември 47, а пресудата му е изречена во јануар 48 година. Осуден е 4 години и затворот го издржувањето на казната го има во Скопје, во Идризово, а работеле, да речеме, и на сите државни вили во Охрид што се изградени. Тој така ми има кажувано. Образложението во пресудата е дека работел против државата, додека тој беше жив, сепак имаше репресии. Иако државата со уставот од 91 година зеде обврска за грижа за социјалните права на прогонуваните и затвораните за идеите на самобитноста на македонскиот народ и неговата државност, како и на членовите на нивните семејства, закон за овие лица до ден денес не се донесе, вели Никола Андонов, председател на Сдруженијето. За жал и ден денеска три министерства кои што беа задолжени во однос на донесување на подзаконските акти не ги донесе, што значи законот и ден денеска е неприменлив, но се надеваме дека во иднина тоа ќе се реши, а тогашната политичка желба беше да сите тие следователни потреби од законитости кои што требаше да бидат донесени во Република Македонија, ќе си течеа еден по еден, така да ќе си беа решени од прилика потребите на тие граѓани кои што во државата и ден денеска го чувствуваат тој терет. Вика, имаме закон, но тој закон не е имплементиран и ние се чувствуваме дека повторно сме граѓани од втор ред или пак повторно сме политички неподобни за оваа држава. Изложбата во Виница, која е во организација на Домот на културата со целосна подршка на општина Виница, ќе биде отворена